Бипо алатката е комбинација од три различни прашалници, односно скали на проценка. Од една страна се мерат интересите на учениците, од друга страна вредностите и ставовите, и од трета страна е тест на тип на индикатор на личност, изготвен е од страна на стручни лица на Институтот по психологија и веќе неколку години ја користиме како помошно средство, техника за кариерно советување. Учениците добиваат своја шифра, го пополнуваат тој тест, резултатите ги добива кариерниот советник и организираме сесија на кариерно советување каде што ги дискутираме резултатите. Друга вредност на овој инструмент е не прави избор, туку дава широка лепеза на можни професии, што е добар пристап затоа што не значи исфрлување на професиите, туку дава една слика во кои се професии, во кои се струки ученикот може да најде свое место. Резултатите секогаш ги земаме во една поширока рамка, значи имајќи го во предвид ученикот, контекстот, неговите интереси, неговите вредности и потоа низ разговор со ученикот доаѓаме до можните правци на кариерно советување. Ба, учениците се многу заинтересирани за ова. Значи, годишно по околу 200 ученици од четврта година во просек се јавуваат кај нас за овој инструмент да го пополнат. Па јас би им препорачала кога го пополнуваат овој инструмент да бидат поселективни во давањето на одговори, доколку сакаат да добијат поверодостојни, повалидни резултати.